Слободен граѓани на заедничка Македонија! Добар ден Црвено-жолто море! Добар ден Црвено-жолта линија, која нема никој да ја помине! Добар ден Црвено-жолти штитови на суверенитетот на Република Македонија! Пресреќен сум што по 43 пат на почеток на седмата недела ве поздравувам сите во огромен број тука пред парламентарниот дом. Местото кое ќе го браниме, местото кое нема да падне пред никакви платформи. Преска прочитав една изјава на нам добро познатата Маја Коцијанчич. Бебе, не ја слушнате изјавата, да ви ја кажам, па... Рече дека очекувала брз избор на председател. Една работа пропустила во незиното обраќање кон нас. Доколку очекува брз избор на председател, потпиша на документ создаден во Тирана. Требало да каже дека се работи за тиранскиот парламент, не за скопскиот, не за македонскиот. Но затоа сме ние тука да ја подсетиме на се што заборава и таа и тие како неа, кои мислат дека можат да се прават глуви и да го подценуваат народот. Црвено-жолтите барикади влегоа во седмата недела, ова ќе е долга битка, ќе бидат уште долго тука. Бидејќи сме на правата страна, бидејќи го браниме доброто, а доброто мора да победи, и доброто ќе победи. Тиранската платформа тргуваат со некакви бројки од 700.000 луѓе кои што ги поддржувале. Прво, тоа не е точно. Тиранската платформа никој не ја гласал на избори. Што значи дека 1.100.000 граѓани на Република Македонија се измамени. 1.100.000 граѓани на Република Македонија немаа документ создаден во соседна држава кој треба да ја решава иднината на нашата држава. Тоа никој не смее да го дозволи. Тоа нема да им помине. Драгани на заедничка Македонија, и денеска извојувавме уште една голема победа и денеска нема председател на ова собрание на шверцерски начин, пачен на некакви платформи. Нема! Мораме да продолжиме да доаѓаме и во наредните денови. Знаеме во минатото дека разноразни планери имаат пласирано своји отровни планови во Македонија во очи на големи празници. Овој пат тоа нема да го дозволиме. Ќе бидеме тука масовно и утре, и во среда, и колку што треба. Бидејќи само со нашето присуство тука, може да ја заштитиме Македонија онаква каква што е и каква што ја сакаме. Заедничка држава, а не двонационална. Мултиетничко општество, а не двојазична држава. Не држава на патот кон поделби, туку држава за сите граѓани на Република Македонија, за сите кои мислат добро.